Астроном секогаш изобилува со интересни соговорници. Од него излегуваат убави разговори, а мене тоа е општо познато дека ми се најдраги оние со музичарите. Ако го споменам презимето Ренджов, ќе мислите дека ќе разговарам со поетот Михаил Ренджов. Тоа секогаш ќе го сториме во некој од следните изданија, но јас сега имам честа и големото задоволство да разговарам со Петар Пепи Ренджов. Другиот брат Павел, во некоја следна прилика, ова е музичко-поетско семејство. Пепи, добре дојдовте во Астрорум. Добра ве најдов. Астрорум го пратам и многу ме пленат вашите соговорници со нивните длабоки, некои филозофски муавети, така да некако која доаѓав наамо се подготвив дека може би и натаму. Не е ни тајна дека сте одличен тенисер, освојувате трофеи, тоа ви е хоби, дека бевте одличен новинар на она Нома Радио, дека водевте една емисија Котон Клуб. Има многу теми на разговор, но да почнеме со цилиндер. Не носите цилиндер, носите друг вид на шапка. Како беа тие први инспирации да земете гитара во рака? Која беше желбата? Да се покажете себе си, да се реализирате, да ги канализирате вашите мисли? Да. Сега, ако го спомнувавте името цилиндер, ја не знаев за шо ќе разговараме. Од мене во длабочината извираат некакви сеќавања на она најчиста младешка инспирација која сме имале во тоа време со познатиот вокалист Ристо Самарджиев, кој ни беше вокален фронтмен на бендот, со моите музички, би рекол, браќа или комши, како и да е, и сите бевме од исто мало, Мите и Петар Димовски, и Војслав Јанков. Јас, Ристо и Војслав учевме во исти клас во гимназијата Орце Николов и живеевме во исто мало, и обично, како и сите рок-н-рол почетоци на бендовите, така настана и малскиот бенд Цилиндер. Малскиот бенд Цилиндер, да. Колку имавте можности за настапи? Тогаш имаше голема конкуренција, така? Не беше се едно кој ќе свири, каде ќе се представува? Ние бевме осмолетка. Јас и Ристо, кога почнавме, бевме осмоделение. Значи, првите настапи ги имавме во школото тогаш Иван Горан Ковачич. И од тука Војслав, кој беше во друг клас, некако ни се приклучи, и тоа беа детски изливи на енергија или младешки изливи на енергија. Во тоа време на светската сцена главна можеби фигура во не поп музиката, би рекол дури малку алтернатива, иако спаѓа во поп музиката, е името Боб Марли и Растафарај покретот, кои ни беа водачи во она што ние го правевме тогаш, а тоа е реге музика, ска музика и поврзани со некакви македонски социјални текстуални изливи на како да ви кажам, на уметнички пориви, ако сме тоа да се каже уметнички порив за тоа време. Знаат ли Супер Хикси дека имале предходници, дека некој бил на таа на исто? Ја мислам дека знаат Супер Хикс и би требало да знаат, и мислам дека сме свирале на денот на Боб Марли пред едно 4-5 години, направиме ревајвал на Цилиндер и настапивме. И заедно настапивме и го имаме, ја имаме почита од тие кои денеска го слават Боб Марли на 11 мај. На школката има ден на Боб Марли. Меѓутоа зимски и летен, мислам дека да, меѓутоа 11 мај тоа е роденденот на Боб Марли, односно пролетен, да. Да, и ние бевме многу задоени од Растафарај покретот. Тој е врзан и со некакви да кажеме сваќање на животот, особено на Јамајка. Започнува од Хајле Селасие, тој е еден принц на Етиопија кој сака да ги врати црнците од Јамајка и од Америка во Етиопија и да живеат
да го живеат нивниот сон на совршенството, поврзано е со христијанската религија, заради тоа што се директно се повикува Господ за враќањето на сите веруваат. Во дури некои мислат дека растафарјанството било секта, дека меѓутоа неговите следбеници се со милиони, значи збориме за 5 милиони чисти следбеници на растафарајот. И ние бевме побудени во малото од она што го прочитавме дека Боб Марли е нивниот иден гуру и дека веруваат во Боб Марли. И тоа беше идеолошки за нас. Идеолошки верувавте, а дали со имиџот го следевте тоа движење или имавте вефати после оној друг период, малку по глам, по нью вејв и така натаму? Па тоа беше практично во исто време со нью вејвот. Нью вејвот беше особено во Југославија, во Београд искочи онај легендарниот албум на кој настапува и Доли, и не знам кои бендови се не ми текнуваат. И во исто време бевме и ние, група Цилиндар од Скопје, и настапувавме највеќе низ Југославија. Меѓутоа, ние во тоа време бевме многу успешен бенд. Значи, што значи тоа успешен бенд? Успехот за секого е различен. Ние настапувавме со најдобрите бендови од тогашна Југославија. Бело Дугме, Лабораторија Звука, Дивје Јагоде, настапуваме со Iron Maiden 82 година во Белград на манифестација Хиподром. Таму имаше околу 40.000 публика и заедно со Iron Maiden настапувавме на истата сцена. Бевме еднакво третирани како Iron Maiden. Ја почувствувавте таа слава на големата сцена. Да, и мок на звукот, што значи кога ќе подигнете раци и сите кои ќе дигнат раците, и тоа е, значи, кога на 17 годишна возраст ќе го почувствувате тоа, тогаш ви дава право дека може би треба да понатаму да продолжите да ја чувствувате истата енергија, така да денеска стигнаме до вашата емисија. Ви благодарам, ако е тоа комплимент, како е комплимент. Да ве прашам натаму како се одвива работите. Вие сте од едно семејство, каде што зборот, уката значи многу. Бевте успешен и како новинар. Останавте во музиката и ја најдовте формата која што може, за да може музиката да ви остане и живот. Многу од музичарите имаат паралелни професии, едната за живот, другата за задоволство. Кај вас не е секогаш лесно, но сте секогаш на нивото на задачата, секогаш ги почитувате вистинските вредности, успевате да го задржите авторството, но низ други бендови, да ги споменеме Тумбао Салса Бенд, со Дејан, тој е и денеш Кузмановски, да. Дејан и Пепи, го знаеме, да, дуото. Банкрот Блуз Бенд, да. Стерна и тие времења со Сашо Гигов Гиш и со Харе. Многу музичари поминале низ вашата кариера, вие низ нивната заедно. Живот живен во етапи. Сум имал среќа да си ги бирам моите, да си ги одберам вистинските кои ми припаѓаат на мене музички соработници. Ја многу милувам да ги кажам музички браќа, за тоа што тие, ние сме заедно сме се бореле за да ги откриеме вистинските она што го чувствуваме во музиката. Меѓутоа јас припаѓам, имате право, на семејство каде што јас сум бил сведокот дете каде што писателите доаѓале кај нас дома и пееле македонски песни во времето на Југославија, ја славеле Македонија, ја чувствувале чистата духовна енергија дека припаѓаат на орото, на македонската народна музика, на седумосминските тактови и на спивале како дете сте поетски, да. Поетски интерпретации лични, нивни. Например, Гане Тодоровски, Петре Андреевски, се сеќавам Симон Дракул. Значи, доаѓале кај нас, мајка ми ќе направеше нешто што има, што иде имаше од тоа. Мезе. И тука се случува. Татко ми е по
правник, меѓутоа работеше цел живот, сакаше да биде библиотекар. Вика, кога сум меѓу книгите, кога ја дишам нивната прашина, тоа ме облагородува. Некако така ја денеска со гитарите ми се наредени во едно сопче. Во едно сопче и меѓу нив кога ќе седнам се чувствувам исполнето. А имам поддршка од мојата фамилија. Тоа е многу исто така важно. И морам да кажам дека бев помеѓу еве татко ми и неговиот другар докторот Методи Чепреганов. Они се двајцата интелектуални гиганти кои за мене биле нешто во што гледам нагоре. Кога ти е погледот кон сонцето и кога си го видиш родителот дека располага со моќ на интелектуалец, знаеки многу сфери, знаеки особено да кажеме дека ги познава сите религии, значи навлезен е длабоко особено во христијанството. Значи ја познава музиката, ја познава филозофијата и кога ќе застанеш вечна инспирација и избор, значи немате, односно вие немате избор да одите подолу, така? Па едноставно живее со нив. На пример мојот кум кој ме научи да свирам гитара, практично мене ме научи вујко ми Ристенов Боби да ме свирам гитара, меѓутоа джезот и усовршувањето на гитарата беше од страната на кумот, првиот другар на мојот татко. И он ме запозна со Джанго Рајнхард, за кој во Македонија ви гарантирам знаја многу, малку луѓе. Ме запозна со Джордж Бенсон, уште првиот албум Бризи на Джордж Бенсон, ја го имав на касета подарен од мојот кум. Добив можно да свирам на джез гитара кога имав, кога бев, да кажеме, 12-13 години. И тоа се нешто што сонуваш и нешто што во животот се случува. И мислам дека таа прегледка на таа джез гитара е значи длабоко закопана во моите лични сеќавања. Така да денес ми се патокас кон каде да се движам и вие спомнавте да ги барам вистинските вредности во животот, како за да обстанеме, така и креацијата моја лична да си ја пренесам на дело, да. Се сеќавам дека имате многу поминато во музичкиот пат, меѓутоа со како радост на дете кога запознавате свој идол, нема да заборавам бидејќи бев лично присутна кога Биби Кинг ви ја потпиша гитарата. Многу музичари кога ќе дојдат до некој ниво од срам, од горделивост, не признаваат дека имаат свои музички идоли, забораваат да се одушевуваат или ги кријат тие своји најискрени чувства. Вие имавте можност да се сретнете со еден господин, вистински господин, како што е Биби Кинг, да ви ја подпише гитарата, се уште ја чувате, предпоставувам? Нормално. Како реликвија? Нормално, дека та е гитарата на мојот живот. Мене ми ја, таа гитара ми ја купи мојот дедо, покоен дедо, Киро Ристенов, кој живееше во Радовиќ, меѓутоа имаше чувство да праша што ти треба во седмо и осмо денение. Ја му викам гитара. Која е најдобрата гитара? Викам Гибсон, како на Биби Кинг, таква сакам. И отиде со моите разговара, собра пари од Америка, у тоа време беше многу тешко да се нараша, заради тоа што тие уредувања социјалистичко-капиталистичко беа многу тешки, значи за тоа се плаќаше посебни царини, па нешто правевме, меѓутоа јас ја добив гитарата и сега кој ќе ви дадат некаква гитара од тоа време која е вистински вредна. Недостасуваше само подпис. Подписот. Јас бев уредник, музички уредник на Нома радио и Нома радио ме делегираше, односно ја побара да ме делегира на джез, на скопскиот джез. Ја наместивте работата. Да, на скопскиот джез фестивал да направам едно интервју со мистер Биби Кинг и таму имаше една хостеса или домакинка на скопскиот джез фестивал која беше задолжена за гостите кои ќе дојат да им прави, многу ми личи на вас, морам да приметам. Меѓутоа И некако јас и она влеговме кај Биби Кинг
и тој не пречека. Некој стесата рече не сме женското да стои, дама, да донесете столче. Донесете и столче. Да, така па ме беше. Седна до неко. Така беше и мене ми рече, ја, бидејќи ја прво што дојав, му реков еве блуз гитара и блуз гитара носам да ја подпишете. И со костесата заедно разговара околу свирењето, дали гитарата е блуз и дали може да ми се подпише. И ја веројатно тоа многу квичеше мојата гитара во тој момент, блуз, нешто пробував да одсвирам. И со дозана доверба ја зема, ја подпише гитарата, после следуваше интервјуто, која и не беше нешто, иако ја имав научено се за Би Би Кинг, да опрашувам од старите, за неговата прва гитара Лусил, како изгорела во првиот пожар. Ништо тоа не успеавте сакам да. Не, не, он не сакаше да зборува за тоа, веројатно му е му беше досадно и вечерта со задоволство го гледавме неговиот концерт. Тие 10 на 15 минути колку што бев почестен да бидам гостин во неговата близина, ми мина како во сон. Така да денеска тој веќе не е жив, меѓутоа неговиот подпис тој на мојата гитара, на што сум особено горд. И морам да ќе се надоврзам на гитаристичкиот овде во оваа просторија. Пред 2,5 години беше Скот Хендерсон, ваш гостин. Јас тогаш бев присутен во истата овакво и морам да ви кажам дека тоа и тоа за мене беше невообичаено доживување, таа средба со Скот Хендерсон, мислам дека ми беше... Негови гитарски школи беа тука копирани пиратски со години. Многу луѓе учат токму од неговата гитара, од неговите лекции. Така. Многу им беше мило што имаше многу гитаристи, бевте и вие, и што тоа беше празник на музиката. Тој еден разговор, речи си како мастер клас, како работилница, сите има можност да прашаат, верувам дека уживавте. Значи, тоа ми е едно од... како да ви кажам, возбудливите вечери поврзани директно со гитарата. Ние, за жал, овдека во Скопје ги немаме многу. Значи, тие се само неколку кога ќе видиш некоја звезда која си посакувал да бидеш како неа, значи, експресијата која тој дава на гитарата. Ние само сме сонувале да ја достигнеме и кога ќе го видиш тука на 2 метро тебе и разговара опуштено и тоа беше вистина. Супер. Вие вака кога ќе ве прашаат, сте блуз, джез, популарен гитарист, етно, бидејќи кога ќе се сетам на вашите албуми, Сонот на невестата Темјаника, тоа вашето фолклорот, македонското, провејувани сите албуми, одлично ги спојувате со салса, со латино ритмови. Ако треба да се категоризирате, каде би се ставиле? Јас не припаѓам на одреден профилиран. Мене музиката ме научила да бидам малку поширок. Односно, така ми случајно ми се дружејќи се со многу музичари од различни профили и црпејќи ја нивната енергија, заради тоа што музичарите дека свират заедно, и црпат, размена имаат, да, имаат размена, синергија која ги ја носи нови моменти кои еднашка во тој момент се создаваат. И особено на пример со Гуру Харе, додека бев во Банкрот Блуз Бенд, научивме еден од друг, црпевме силна гитаристичка енергија. А си останавте свој. А си останавме свој. И денес кога го слушнеме Харе како свири и вас, ме разликуваме. Да, да. Значи, секој си остана свој, по својот пат. Значи, си го има својот пат во музиката. И тоа се тие скриени кодови, кои ние во тој момент не ги познаваме, меѓутоа ме профилираат денеска мене. Ја многу сакам да се наречам дека сум джез музичар, меѓутоа не сум чист джез музичар. И во целата музика која ја создавам, ја креирам, многу сакам да провејувам македонската музика, за која сум особено горд дека тоа е со највисока естетика музика. И каде да сме ја свиреле, значи сите, значи во одушевувањето на луѓето, на тие што ги гледаме пред нас, е за нас е, како да ви кажам, просто не можеме да веруваме дека сме такви создатели на музика,
И дека другите, например, во Франција, да станат и да не пуштат да си одиме. Да стоиме на сцената и да сме збунети колку аплауз сме добиле. Може би најдобар пример што се свиревте и што се ве инспирација и што се интегрирате во музиката е последниот компакт диск, каде што целиот тој звук го надградивте и со еден биг бендовски, поширока некоја панорама, но си остваривте желбата омилени песни да ставите внатре, да ги преработите, да не подсетите на сите предходни албуми. Може сега да зборуваме дека Петар Ренджов е во таа зрела фаза, кога веќе не мора да се докажува, може, што би се рекло улично, да си го тера кејфот. Па, за да се тера кејфот, мора да се припаѓа 100% на патот по кој чекориш. Значи, вака, може би, на другите им изгледа, меѓутоа, мојот пат е истражување секој ден. Значи, ја на сабање станувам во 5 часот, така ми е биоритамот, и ако легнувам во 2, во 5 станувам, свирам гитара, истражувам на YouTube да видам што отсвирил Бирели Лагрен на последниот концерт, да го надградам во моето свирење. И сега не е само да го видиш, туку треба да го имплементирам ја во мојата душа, во мојата подсвест, за да кога ќе излезам на концерт, да телото, подсвеста сама да го отсвири. Ќе го споменам тука една еден стихови од Ацо Шопов, кој велат, ако имаш нешто недоречено, нешто што те притиска и пече, закопај го во длабока тишина, тишината сама ќе го рече. Значи, јас гитарските пасажи ги длабоко во моите кодови музички кои ги содржам, ги ставам секое сабајање. И после, дали кејфот ќе си го направам, пробувам да ја, значи, многу ме погодува политичката ситуација и пробувам да си останам доследен на мојот код кој ми ги спомнавме татко ми, кумот, писателите кои биле кај мене, сакам, тој ми е патот зацртан, секогаш е поврзан со македонската музика и затоа, например, на албумот Джезилка, на мојот последен албум, ја одбрав, например, Глинено око и по стоти пат ќе му благодарам на Александар Стефановски Јаблан, кој ми дозволи да ја преработам, да ја направам во една джез верзија и едноставно јас уживам во идејата таа што ми оставила длабок трак во мојата душа, да денеска да ја имавме концерт на врвот, на водно, на Крстот. Секогаш бирате екзотични места во Куршумлијан беше? Во Куршумлијан беше промоцијата на Темјаника. Првиот мој концерт беше на Матка кај црквата Свети Андреја. Вториот беше пред Света Богородица во центарот на градот. И сега пробав на врвот на водно. Едноставно, ние имаме куќа буквално во селото Нерези на стотина воздушни метри од манастирот Свети Пантелемон. И тие фрески ме облагородувале како дете. И татко ми веројатно неслучајно ја направил таму куќата. Значи да гледа во влезот на манастирот. И затоа имавте потреба да се качите високо. Па да се качам заради тоа што сме го врвот не изгледал недостижно, може би. Па достижно, меѓутоа сонцето ни го покажува и сокрива сонцето. Значи, тој срт на врвот на водно со сонцето се во допир од местото кај што ни е куќата. И секогаш сме се прашувале, многу често одиме ние на врвот на водно, меѓутоа сме се прашувале дали можеме, може би горе, ете, јас сум се прашувал, дали можеме горе да направиме концерт, Милениумскиот крст го стаја пред 19 години, меѓутоа тој не ни е главната причина. На нас сонцето, манастирот, фреските што не облагородувале,
тоа е, тоа ни дава идејата дека може би да се качиме горе, да избегаме од буката на градот на почисто место, а да го градот да е послан пред нас. И имаме и видео од тоа за истата телевизија за која и сега снимаме, така да догледно време ќе го гледаме. Да. Дали ви се веруваше дека е можно да не ги разочарате музичките професионалци, луѓето од фелата со вашата музика, а во исто време да ве сака и широката јавност? Бидејќи знаеме дека обично тие работи се тезгата со авторството не одат заедно, односно едните на другите гледаат со мала дистанца. Вам ви успева добро да котирате и кај едните и кај другите. Дали е тоа можно и дали размислувавте како да се држи тој баланс? Ова е одлично прашање. Јас, ако ми дозволите, ќе повалам на прашањето, заради тоа што на секој уметник во даден момент му е тешко да го одбере балансот. Колку да ѝ даде на широката публика, а колку собственото его да го изнесе преку инструментот. Значи, јас многу внимавав, особено на, па би рекол и на сите 4 мои самостојни албуми, да тој сооднос не биде чисто од дното на мојата душа, па ја да ја со лажите да бидат што подобри и да ми речат леле колку убаво свириш на гитара. Не. Идејата е да ја пренесам пораката и преку текстот и преку музичката експресија која не треба да биде тешка, претешка. Многу сакам тоа да биде дел од забава, преку забава, така се чувствувам. Да си ги пласирате и своите идеи и уметничките. Идеите, да си ги кажеме, да. И тоа е мојот, да кажеме, формулата по која јас се движам и би сакал таму да си остана. Ако треба да издвоите, на што сте посебно горди? И од областта на музиката, и од областта на животот? Па, нормално, секој си е горд на семејството. Имам две керки кои се веќе сериозни дами и си го бркаат веќе својот живот. Фамилијата ми е на купче, тука ми е собрана. Тоа е едниот сегмент, а вториот од авторски, заради тоа што понекоја сум благодарен на Бога што правилно ми ги распоредувал, ме дозирал. И во вистинско време. Ми правил и сопки, например, ми понудиле работно место за многу пари. Значи, да отидам да работам како заради тоа што имам земјоделски факултет завршено како стручњак по земјоделие или како новинар по земјоделие и сега кога ќе ти дадат на, да кажеме, на 26 годишен човек кој ќе му дадат многу пари за да одработи некоја работа и ти сега оп одеднашка патот по кој си одел и патот што си го замислувал можеби да скршне и благодарен сум што ми оставил чиста мисла да си размислам за што ви сте прифатили и сте го држале вашиот курс? Да, сум си го држал мојот пат и постепено и или, како да ви кажам, не ме направил никогаш познат и признат. Тоа вие велите? Не, јас велам заради тоа што тоа го чувствувам никогаш славен, популарен. Значи, никогаш не сум ни барал да бидам популарен. Него секогаш сум, ја велам за себе, јас сум најдобар втор човек во бендот. Значи, секогаш има пред мене еден лик. Да ви остане разумот, да не отидете во его трип. Да, например, соработував со Дејан Кузмановски, потоа Гиш беше исто така фронтмен, Евер исто Самарджиев го спомнавме, Олгица Христовска, Биба Додева, Тумбао Салса Бенд, сите. Значи, тие креации, ја за себе секогаш викам, најдобриот втор човек во бендот. Така да целата организација, целата тежина. Ја спомнавме Джезилка и начинот на кој е таа создавана.
Сега во моментот во Скопје има екстремно одлични, возбудливи джез инструменталисти, дувачи. И јас се дружам со нив, сакам да се дружам, постар сум, меѓутоа правам се за да бидат во мојата околина и за да бидам во нивната околина. Тоа се сдруженијето за џама. За џама, да. На Гоце и на Джијан, да. Гоце, одлична Стефковски, концентрација. Да, Джијан, тука е Кирил Кузманов, тука е Трајко Велков, особено мојот соработник на Джилка Сенат Усеин, познатиот трубач, класичар, меѓутоа и почнува и во джез музиката да се наоѓа, Александар Јоевски, кавалџијата кој со години со работуваме, повеќе од дете беше, 17 години имаше кога почнаме да се работуваме, Дамир и Мери, кои имаме неколку проекти заедно, ме споделувале и добро и лошо, патишта по Балканот натаму наамо. И вие сте магнет за луѓе. Јас се сеќам на вашите промоции, доволно е да се каже дека имате ново музичко издание. Тоа не треба да одекне во медиумите, само да дојдат вашите пријатели, а тие се многу бројни, што е вистински раритет во денешно време. И тоа со работници. Постојано сте обкружени со луѓе кои што очигледно зависите од нив, ви инспирираат и вие па, да бидете подобри. Да, значи многу многу сакам да сум обкружен со како сакате фреквенцијата на луѓето со кои сум обкружен за да биде да ја можам да ја чувствувам. И тоа ми прави вистина среќа. Радио станицата тоа да ја фатите добро, да нема крчење. Да, отприлика. Така е сега и со тенисот, заради тоа што на стари години некако се заразив со играње тенис. Едноставно сакам да сум обкружен со... Едноставно, Лина Ѓорчевска, која беше 182 место, за мене беше како да е прво место во светот, меѓутоа 182 да бидете на ВТА листата, на женската листа, јас сум ја гледал како мој херој. И пред да почнат со Лабудович, Димитар да играат, да имаат тренинг, јас ќе отидам, ќе им ги исчистам лисијата од оваквото и тие ми викаат, ма што преш? И ја викам, ја подобрувам атмосферата. За тенис, македонскиот тенис. Тениска асоциација. Значи, ја сакам да сум со нив и сакам да тие ми се идоли, од нив црпам енергија и така. Така и со музиката исто, да. Неколку емисии не би ни биле доста да ги споменаме сите луѓе со кои што сте свиреле, сите луѓе кои што учествувале во издавање на некоја ваша песна, албум, кои биле дел од ваша емисија, кои што биле дел од кафе дружење. Значи, јас ви завидувам на таа енергија, ви благодарам за ова гостување, бидејќи сами некако си го насочивте разговорот и ме однесовте до подарокот од Арсламина до вас. Не знаев дека толку ви значи растафаријанството. Ова е книгата за Мулато Астатке, за етиот джезот. Верувам дека ќе ви биде добро четиво. Може би пак ќе ве врати на корените. Етиот джез значи етиопски джез. Етиопски джез би требало, да. Да, заради тоа што Етиопија е директно врзана како земја со Растафарај покретот, сигурно дека ќе ми значи. Ќе ја прочитам, ќе ја разгледам и ви благодарам на подарокот. Ми значи. Благодарам и се гледаме сигурно на некој ваш следен настап. Благодарам.